Ова е типично текстуалистичко или дескриптивно толкување на правото, што го чувме. Бидејќи собранието е место за делиберативна демократија, наместо посегање по палијативни решенија, во отсуство на правен концепт, се соочуваме со вакво толкување. Значи, ова е меѓу останатото политички дом и право на пратениците е да посегнат по херменевтика, по поголемата правна слика, а во неа клучно место има токму она укажување дека наместо екс анте треба екс пост да се плаќаат таксите и тоа е суштинското помагање на граѓаните до полесен пристап на правдата. Кога веќе посегнувате по контекстуализам, ќе ви кажам, ако е 6000 бројка која овозможува полесен пристап до правото и правдата, па исто дескриптивно, 5000 е уште полесен пристап. Немојте да не убедувате дека тоа е резултат на сериозни анализи и од аспект на социјалниот статус на граѓаните и од аспект на судскиот буџет. Не. Значи, главната порака е дека е подобро наместо секој месец да менуваме закони, и тоа на ваков начин, да седнете еднаш и да го направите концептот, големата слика за сите елементи на правниот мозаик да добијат некоја логична слика која што се вика полесен пристап до право и правдата. Се друго не е решение.